Привршува есенската сеидба во најголемата житница во земјава. Оваа сезона во Пелагонија со житни култури треба да бидат засејани приближно 21.000 хектари обработлива површина, од кои околу 15.000 хектари со пченица, 5.000 хектари јачмен, а остатокот од површините со индустриски култури како маслена репка и луцерка. Јачменот и ржта и маслената репица се засејани на 100%, додека пченицата останува 85% уште незасејана, затоа што, токму ќе кажам, затоа што уште се прибира пченката за зрно. Пченка за зрно имаме некаде околу 5.000 хектари, од кои треба да се приберат. Некаде се прибрани, уште 1.500 хектари се прибираат. Пченката фуражна исто така прибрана е, сончогледот прибран е, градинарските култури сите се прибрани. Се на се ова останува, значи, уште 80, значи, околу 16% да се засее пченицата во овој реон. Иако беа создадени оптимални услови за сеидба, сепак недостатокот на врнежи во изминатите неколку недели го оставија горниот слој на почвата како сува површина. 25 дена веќе нема дожд на површините низ Пелагонија, а долниот дел на слој на почвата е доста влажна, но горниот слој некаде околу 4 до 5 сантими веќе е сува површината, а така да тука на тие 2-3 сантими се наоѓа семето и така да затоа мислам дека е малку отежната состојбата, се очекува дождови, ако деновиве паднат тие дождови, мислам дека ќе нема проблем за поникнувањето, ќе има добар склоп. Нормално, значи, доколку нема врнежи, нема, мислам дека склопот ќе биде редок и така да пак уште во старт приносите може да бидат слаби. Раководителот на подрачната единица на Министерството за земјоделство Србиновски вели дека сеидбата треба да заврши до крајот на месецот, но сепак може да продолжи и во месец декември доколку временските услови го дозволат тоа.